Постојано имаме случаи на врсничко насилство, значи од секој аспект, дали врсничко насилство со вреѓање, дали преку тие социјални мрежи кои што, искрено да ви кажам, се можеби и најтешки да ги препознаеме дека некои деца се жртва на, ајде тоа да го наречам, сајбер насилство. Но верувајте, ние во нашето училиште ретко да не го откријаме тој начин, се случувало дури да пријавиме дури и во полиција, каде што треба да биде вклучена и полицијата. Постојано разговараме со родителите, јас како директор, стручната служба, На која учениците. возраст, вака статистички, на која возраст се појавува тоа? Верувајте, или на сите возрасти? Како што, значи, на почетокот, пред 18 години, имаше многу помалку. Сега јас точно се согласувам со тоа што го рековте, значи, еден вид епидемија. Значи, за мене, ова во моментот што се случува овие последни 2-3 години, за мене е страшно, запрепастувачко, дури некогаш, еве и ние како служба, бидејќи постојано разговараме, сме загрижени до каде можеме да стигнеме со случките што ни се случуваат.